Персоналот од клиничката болница е во самоизолација, откако имал контакт со пациентка инфицирана со коронавирусот, тврди координаторот на ВМРО ДПМН во Штип Иван Јорданов. Нашите извори говорат дека сомнителен пациент бил преместуван од одделение во одделение без при тоа персоналот да биде соодветно заштитен, информиран и без почитување на протоколот за третирање на вакви пациенти. За сериозноста на ова случување говори и фактот дека кај пациентот подоцна е диагностициран вирусот COVID-19, а дел од медицинскиот персонал се ставени во изолација и во карантин. Со непочитувањето на основните протоколи се заканува колапс на здравството во Штип. Според Јорданов, ова е пример за несоодветно постапување, за што образложение треба да даде директорот на клиничката болница Ален Георгиев. Вработените се бореја за живот на пациентката, кај која 2 пати претходно направени теста покажаа негативен резултат, возврати Георгиев. Кога имате пациент на кој што му се влошува состојбата и кој што му е загрозен животот, нормално е да го носите од одделение на одделение, бидејќи заштита на животот на пациентите е основна работа на здравствените работници на клиничката болница во Штип. Што се однесува до пациентката, таа е пациентка кој што во 2 наврати е тестирана и 2 пати е негативна за присуство на COVID-19. Дури пред транспортот на клиниката Животини болница во Скопје, бидејќи беше во тешка здравствена состојба, е дојден резултат дека пациентката е позитивна. Случајот со пациентката е предмет на епидемиолошка анализа во болницата, а превентивно, доколку се утврди дека некој од вработените не ги почитувал пропишаните протоколи, истите ќе бидат превентивно и времено отстранети од работа.